Почитувани граѓани, навистина прекрасна можност овде во Сараево на годишното собрание на ЕБРД, Европската банка за обнова и развој, да учествуваме заедно со министерот за финансии на теми идни перспективи на целиот регион, регионалната соработка секако, зајакнувањето на инвестициите, пред се во инфраструктурата, но и во сите други важни елементи за државата. Главни теми се регионалната поврзаност, зголемувањето на капацитетите и конкурентноста на нашите компании, зголемување на соработката помеѓу целиот регион, дигитализацијата, патната инфраструктура, енергетската инфраструктура, сето она што живот значи и во нашата земја, Северна Македонија. Европската банка за обнова и развој е инвеститорот, 1,9 милиарди евра во нашата земја и се имплементираат преку 150 проекти кои што севкупниот развој на земјата наша го дефинираат. Затоа е многу важно да ги искористиме сите можности кои што значат и пренесување на знаење, искуство позитивно за реализација на одредени проекти, но истовремено да охрабриме и побрзи процедури во делот на Европската банка за обнова и развој, подобри пракси и на крајот позабрзан развој и раст на нашата земја. Сето тоа што се случува во Република Северна Македонија после сите политички договори, дефинитивно ја става земјата да ги максимализира своите ефекти, за да го забрзи својот раст и развој, да ја намалиме невработеноста, да ги зголемиме платите на граѓаните, а Европската банка за обнова и развој итекако може овде да одигра значајна улога. Нашиот фокус е нивно да ги мотивираме да пласираат колку што може повеќе пари на малите и средните претпријатија, заради тоа што развојот на земјата го гледаме токму преку тоа. Верувам дека тоа ќе се случува во периодот кој што претстои пред нас, но секако и реализација на големите капитални инвестиции, како што е патната инфраструктура, третата фаза од железничката пруга, продолжување на проектите како што се гасификација, енергетската поврзаност, нови енергетски извори на енергија кои што веќе почнуваат да се реализираат и многу, многу други проекти важни за граѓаните, за севкупната економија на Северна Македонија.